Дрва наредени во должина од 500 километри, а со висина од 1 метар, завршуваат на црниот пазар. Институциите и државата секоја година се оштетени со околу 500.000 метри кубни дрва од илегалната сеча на македонските шуми. Во нечи џеп завршиле минимум 25 милиони евра без да се платат даноци. Ова се неформалните податоци на ФАО, а експертите по шумарство и Сдруженијето Реформ велат дека уште позагрижувачки е што постои голема разлика помеѓу овие и официјалните податоци. Формалните податоци, јавните податоци на институциите се некаде 25 до 30.000 кубни метри на годишно ниво. И тие може да се најдат во статистичките показатели, можат преку информација од јавен карактер од надлежните институции. Меѓутоа, одредени истражувања кои што прават споредби на потребите за загревање и официјалната потрошувачка укажуваат дека може би и некаде околу 500.000 кубни метри на годишно ниво имаме нелегално дрво на пазарот. Тоа да наредиме дрво од Скопје до Ниша, ова испаѓа дека и до Белград можеме да го наредиме дрвото со височина од 1 метар, за да имаат представа граѓаните колку тоа изнесува. Петровски вели во изминатите две години шумската полиција има поднесено над 900 кривични пријави за нелегална сеча на шумите, а бројот на решени предмети е нула. Околу 900 од шумскиот фонд годинава изгорели во пожарите. Дел од пожарите се резултат на климатските промени, но и дел за што постои сомневање се намерно предизвикани за илегална сеча на шумите и бизнисот со пелети. Сомнежот како таков постои, се шпекулира нормално со секакви информации. За жал, се уште немаме никакви докази, но да, точно е дека на одредени места пожарот по кој знае колку пати се случува. Тоа секако не е случајно. Според истражувањата на Рефорт, пустошењето на македонските шуми е резултат на илегалната сеча на шумите. Бизнис кој е исплатлив и е поврзан со корупција, а дел од вработените во институциите се и корумпирани и им помагаат на организаторите и крадците. За решавање на проблемите во овој сектор се чека и носењето на новиот закон за шуми.